9-годишната Миланка Новецка е охридскиот представник на детскиот Евросон, кој што ќе се одржи во сабота во Скопје. Мојот сон е песната која има напишана самата Миланка, а ќе биде изведена четврти поред. Милка Евтимова и Борис Трајанов, најпознатите македонски тенори, в чудо невидениот талентот на охридјанката Миланка. Со песната «Бакни, бакни ме нежно» од Сашка Петковска, малата Миланка Новеска ја воодушевила жири комисијата на аудицијата за избор на песна за детска Евровизија. Немав трема, чувствував дека ќе ме примат, како сега што пречувствувам дека ќе победам. Срамежливо, не рече Миланка. Текстот за песната «Мојот сон», која што ќе се изведе на детскиот Евросонг, го има напишано сама. Текстот го напишав лани, кога имав 8 години, и сама го напишав. Во песната се зборува за мирот во светот, дека не сакам да има војни и сите сакам да играме заедно. Одлуката да ја пријават за учесник на детскиот избор за Евровизија се родила по големиот успех што Миланка го остварила минатата година на Влашкиот фестивал. На овој избор Миланка победила и незината песна е избрана за химна на овој национален фестивал. Одлучивме да ја пријавиме, искрено да ви кажам, со скепса. Ја пријавиме зашто Евтен сакаше да појди таму, да види како е, да се забавува. Без било каква предумисла дека Бог нешто може да постигне, меѓутоа она што е квалитет навистина сега во овој случај се докаже. Јас мислам дека одлично беше прифатена таму од сите, чак во првиот круг, пошто беше повикана прва, после бевме информирани дека имала и најмногу бодови во првиот круг, затоа што во два круга на елиминација имаше. Миланка има 9 години и учи во основното училиште Братство и Единство Лескајц. Вон училишните обврски, посетува музичко училиште и компјутери. Својата иднина ја гледа во операта. Милка Евтимова уште на 5 годишна возраст ја слушна како си подпевнува нешто од операта Хофманови приказни од улогата на Олимпија, се посетува мајка и додава. Милка беше воодушевена. Не можеше да верува дека детенце од 5 години памти такви, да речам, таква мелодиска линија и може да отпее такви висини, модулации, чуда, што еден оперски пејач ги учи, барем во средна школа, па и понатаму. Во февруари месец веќе е договорен и настап на малата Миланка на јубилејниот концерт 20 годишнината од кариерата на Борис Трајанов, кој што ќе се одржи во Скопје. По повод вчерашниот прилог до нашата редакција,